Постојано, постојано и постојано се зборува за здравјето на жените. Емисии кога гледате гостуваат доктори за здравјето на жените, за гинеколошки прегледи, државата ги поддржува и тестовите и за ХПВ, и за вакцини, и за превенција за рак на дојка и така натаму, но дека за мажите генерално никој не зборува, затоа што таква култура ние не сме развиле овде. Дека и треба и мажите да се грижат за себе си, што е многу директно врзано со тоа како родово стереотипно ги растиме момчињата и девојчињата. И тогаш прв пат сватив дека треба да почнам повеќе да истражувам, за да можам повеќе да се грижам за себе си. И некако, кога наполнив веќе 18-19 години, откако се преселив тука, и после некоја година, кога започна кампањата на Моември, и оттогаш почнав да одам на редовни уролошки прегледи, што во суштина сваќате дека не е ништо страшно. Мислам, многу нормална работа, исто како секој нормален преглед.